Pero ¿qué es Nasa? Ajá. Ya. ¿Cómo no estás en barrio? Y Alexandra. Ay, ¿y estás pidiendo de qué mata? ¿Estoy va? ¿Estoy? ¿Gusta aquí? ¿Gusta aquí? ¿Gusta aquí? ¿Gusta aquí? ¿Gusta aquí? Кажете како е јогурто? По вкус како е? По вкус пупуља е бела, по вкус како е? Кисел. Кисел, како маштица трашка. Така, дечи. А, дали знаете како се прави јогуртот? Дали знаете како се прави? Прави во мозот од кравите, па после во подкасува. Да, смешава е така, ќе биде платен. И ќе се биде јогурт. Ама прво, што мозот од кравите? Вие се грижите за кравите дома? Јас да. Помагате? Јас да. Јас ја знам да можам на мачето му дадам ти гратичка. О, на мачето му дадам пиво. А мене, кога се напијам јогурт, мене веднаш ми доаѓа на памет дека сакам и бурек. Секогаш јогурт штом се напијам ми текнува на бурек. И кога се напијам ми текнува, кога ме битува да си купиме млеко. Без кифлите. Кога си пијаме? Со кифлите, дека пијаме јогурти. И веднаш на кифлотите. Сега ќе ви пуштам една многу баба песничка. А вие внимателно слушајте за што се пее. Може така? Може. А внимателно слушајте, многу интересна песничката, за да слушнете за што се пее. И потоа ќе треба да ми кажете, дали ви се допаѓа песничката, што ви се допаѓа. Може така? Може. Ушите ни беле, кога јогурт пијам, крупчиња ми беле. Што кажете дедо? Дека кога пија јогурт сите му веле. Аааа! Нас! И дека како нас! Ајде уште да заслушнеме? Што кажува? Ушите ми веле. Исто се му веле. Исто се му веле. Ајде да видиме сега што му веле. Мустаклија му веле. Мустаклија му веле. Како нас! Ви се допаѓа? Значи, мустаклија ми веле. Мустаклија ми допаѓа. Зашто бил сам мустаки. Да? Зашто бил сам мустаки. Да. Што ви доаѓа вака кога ја слушате ова песничката? Се разбежувате или? Мене ми се лупа. Мене само се смеј. Вите да се насмејме. Доаѓа да се насмеш. И мене. И мене. Така, дечиња, што посебно ви се допаѓа во песничката? Мене, која пијају. Тоа што види дека... Мене не знаја тоа што му веле устите. И мене. Да? Мене, дека мене му се смееле. Што би сакале сега да си правиме? Еве си ја слушнахме песничката, убава ни се допаѓа. Што можеме да правиме со оваа песничка?
Ja sam... Možeme učime i da sporujem. I nastavit će da, da je nacrtame ubo. Da. Ubo i kako što je. I nastavničke da igrame. Da. Da. I da je naučime u na natprevine samo. Na natprevar pa uko ti bi. I da je peme. A, natprevar vika, Natali. Kako sakate da se na natprevarujeme? I nastavničke site da peime zajedno. Zajedno da si igrame. I se vnimavame na pesnata. Da, da vnimavame. Sane se da peime zajedno. Zajedno sa detencetom. Ako ne peime zone za zajedno, ke bide mnogo teško. Da. Ke bide kako mešanica, tako? Da, da. Ako pijeme, će biti smisno. Će biti interesno, da. Ako igrame. Ako da. Igrame ubavo, će biti, da, da, ako da. Igrame. Da. Tako, da ćemo... Pa zabavljati. A što treba najprvi da napravime? Što najprvo od svite treba boći? Da je naučime. Da je tako. A, kada je naučime, posle, po, da, posle da je ona kvujme. Kupim? Da je nacrtame. Da. Tako, sakame da je nacrtame? Da. Da. Ili da je nacrtame, ili... Da ja naučim je kako se igra. A, znači dva predloza imamo. Možemo da je naučime kako se igra, a možemo da je nacrta. Da je da. Kako se dogovorime, da, kako se dogovorime. A kako, da, a kako najlesno da je naučime? Hajde da smislite kako, kako, kako je najlesno za dečinjata da nauče pesnička? Po poli ga da pime. Da. I da kada da. Da se naučime. I si zbog... Da je naučime. Prvo da je slušao no. Kako ga se učime. Da. I da je kažu i da je zapisa. Da. Nije da, da, ti, da ti kažu vame kako da je zapisuješ i ti ga zapisuješ. Da. Tako mi da se naučime. A, znači vi da mi kažu vada jaz da je? Da je pišiš. Da je pišu vam? Možete, možemo svi da da kažu vama, a ti da je pišiš. Da. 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 I pa? Lustaklija, tako li ste znaš? Lustaklija. Ajde sada da vidimo što kaže babo Natalno. Pustite mi lelea, koga jogurt pijam, kručinja mi lelea, i negi krijam. Site moji domašni, u nebe slavat, koga plijam jogurt. Da. Така, течиня, да, ми се допаѓа та идеја. И на садничке, мојшко ќе почнува мат први, да она, да се станиме у бој, кој ќе почне песната да пеј, ни една пој да игра. Мустакија, мустакија, комедијан, мустакија, мустакија, и циркузан, комедијан, мустакија, мустакија, и циркузан. Можеме кој буквата да направиме? Да, можете така. И нешто интересно да натрите. Правевме ти се доб. И цела писна ти се добавна. Така? И се што направиме ми се добавна. Така, дали имаше некој момент вака да си каже леле, ми е мака ова да го правам сега повеќе? Не. Нешто тешко да ти беше? Не ми беше. Ништо не ти беше тешко? А кој момент ти се добавна најмного од часот? Мене ми се најкопилни би можел ти нешто по-добро да направиш следниот пат. Има нешто така да се сетиш да речиш, е, ова можам по-добро јас? Што би можел? Искам да поговорам да научам. И полем да знам и да знам.
знам сам да. А, да. Да не си я грешиме така в пеенето. Песничката. Но си то трябва да си я научиме хубаво, да. Така? Да. И аз дори. Дори и аз трябва хубаво да си я науча. Сите шест мина. Сите трябва да си я научим. С да. Тебе. С мене. Браво, Сева! Браво! Ето колко се задоволни другарчинята! Ето, но сега аз съм! Айде сега, Натали! Натали! Айде сега договорете се, вие сега. Колко пати ги шлукнете на Натали? Колко сте задоволни от работата на Натали? Пет! Пет! Айде да слушнем!